може да се каже поради оваа мерка на владата за 100% обештетување на загрозените семејства од поплавите, како што може да се забележи позади мене големе интересот, односно бројот на граѓаните кои што доаѓаат во општина Газибаба за да пријават штети. Меѓутоа, од општината апелираат граѓаните да не губат време, да не доаѓаат непотребно тука за да ги пријават штетите, туку да ги почекаат комисиите кои што одат секојдневно од куќа во куќа и вршат проценка на штетите, значи да ги почекаат комисиите за да ги утврдат штетите, бидејќи така ќе се заштеди на време. Единствено од општина Газибаба додаваат доколку е пропуштена одредена куќа или одредено семејство, тога од страна на комисиите за проценка на штетите, тогаш таквите случаи може да се пријават во општината Газибаба. Инаку, значи до сега може да се каже дека околу 2500 семејства од загрозените подрачја од поплавите во Скопско се попишани. До утре, односно, се очекува да се завршат сите теренски проценки и проверки, а потоа треба да започне деталната проценка и анализа. Сетот на 8 мерки кои што ги донесе владата на Република Македонија влегува и 100% обештетување на загрозените семејства, односно значи се што комисиите за проценка на штетите ќе утврдат врз што е направено штета, тоа ќе биде целосно обештетено. Исто така, уште една одлична мерка од која што беше донесена од страна на владата на Република Македонија се однесува на оние социјално најранливи категории на граѓани и приматели на социјална парична помош, токму од настраданите, односно на загрозените подрачја во Скопје, значи се предвидува зголемување од 50% за на социјалната парична помош, што секако беше поздравено од страна на жителите. Утрово и градоначалникот на град Скопје Гоце Трајановски, како и министерот за животна средина Башки Момети беа исто така во скопското село Сингелик. Градоначалникот Трајановски ја координираше механизацијата, односно се санираат поплавените канали, кои што и делови, односно помали мостови, кои што беа погодени од поплавите. Трајановски посочи дека одлично напредува расчистувањето на улиците, како и обезбедувањето на што понормален услови за живот на семејствата во Скопско Сингелик. Исто така и министерот за животна средина додаде дека се очекува до крајот на неделата целосно да бидат расчистени сите улици за да може понатаму да се преземат останатите активности. Денеска почнуваме и со оние градежни инженерски работи, да ги кажам, тоест на овој канал кој што беше еден од каналите кај што водата дојде и се поплавуваше. Донесени се цевки од компаниите кои што ни ги донираат. Морам да се заблагодарам на фабриката Карпош и на останатите кои што ни ги донираат. Ќе дојде и механизација и денеска по оваа улица, значи почнувајќи од аптеката или од црквата нагоре према реонот 13, ќе бидат санирани сите премини, тоест ќе бидат направени мостови, при што ќе има два реда од цевки по 1,20 до 1,5 м, значи со должина од 2,5 метри, и два реда такви, тоа значи по 5 метри. Така да ова да биде после ставено во функција. И заради тоа што почнува да се нормализира сообраќајот, за да можат луѓето нормално да се движат, а и евентуално ако има малку сега некој дожд да ви помоли, за да може тоа безпрекорно да функционира. Морам уште да додадам дека утрово имав можност да поразговарам со дел од жителите на Сингелик. Тие сите ја делат истата оценка, односно се благодарни за целокупната помош која што им ја пружаат надлежните. Секако изразија огромна благодарност и до војската, односно армијата на Република Македонија, полицијата, секако итната медицинска помош, Црвениот крст, велат дека постојано до нив се донираат храна,
храна, вода, средства за хигиена. Постојано се нудат луѓе волонтери, доаѓаат во нивните домови, помагаат во расчистувањето, така што се благодарни за сите напори што се прават со цел нели што побрзо да им се обезбедат нормални услови за живот.